Купишта ѓубре расфрлано на сите страни, обраснати гробови, но и улични кучиња кои бараат храна од некој што оставил за душа. Ваква е сликата на централните гробишта во Бутел. Влезовите на православните гробишта се чисти, но во дел од парцелите сликата е поинаква. Добар дел од гробовите се покриени со лисја, а ѓубрето во кантите за отпадоци е растурено и надвор од нив. Некаде има и градежен шут. Дека гробиштата се дават во ѓубре потврдуваат и околните жители, кои главно продаваат цвеќе на влезот од гробиштата. Кучиња имаат, од сега страна доаѓаат буштат кучиња. Ги лажат народот, значи, ништо не се работи. Све филмови прават. Велот се чисти, ама некако не се гледа дека... Не, народ се жали, може да прашаш, никој ништо не чисти. Од предпријатието преку писмен допис вела дека редовно се одржувала чистотата на гробиштата. Постојано има чистење и собирање смет, косење трева, кастрање гранки и слично. Низ повеќе локации на градските гробишта Бутал, Камник и Ѓурче Петров се поставени нови контейнери за собирање смет. Бутал располага и со две специјални возила, ѓубретарки со кои секојдневно се собира сметот. Се работи за огромна површина која етапно се уредува. Во однос на кучињата скитници, од предпријатието прстот го вперуваат кон стационарот за кучиња Лајка, зашто тие биле надлежни за нивно згрижување. За кучињата верувајте, не загрижува и нас. Во неколку наврати апелираме до надлежното јавно предпријатие Лајка соодветно да постапи по пријавите дека има голем број на кучиња скитници. Ние како управители на градските гробишта сме должни да поднесеме пријава, но не можеме да постапуваме на начин кој не е во согласно со законот, односно да ги заловуваме. Граѓаните вела дека проблемот со нечистотијата не е од сега, туку со тоа се соочувале повеќе години. Освен комуналното предпријатие, виновни за ваквата состојба се и граѓаните кои фрлаат ѓубре каде што ќе стигнат. Инаку гробиштата Бутел се простираат на 75 хектари или 75 000 метри квадратни. Сместени се околу 80 000 гробни места, додека пак за одржување на хигиената се грижат околу 30 вработени во предпријатието.